Внесете ново чувство на слобода во вашиот дом. Мебел, new design. Нов тренд на софистициран и удобен начин на живеење. Современ дизајн и уникатни парчиња мебел со највисок квалитет. Спој на традиционални, современи, елегантни и стилски мотиви. Бидете во центарот на обкружувањето. Изборот е само миг, а животот е секојдневие. Направете паметен избор. New Design Furniture. We produce happiness.